Градеж на механизација на јавното предпријатие Македонија пат започна со поставувањето асфалтен слој на делницата меѓу селата Зрновци и Теранци, како дел од изградбата на регионалниот патен правец што ќе ги поврзува општините Зрновци и Карбинци. Пробивањето на патот и поставувањето тампон започна на пролетва и досега е изграден поголемиот дел од коловозот, а работите ќе продолжат до крајот на годината. Од јавното предпријатие за државни патишта потврдија дека се обезбедени потребните средства за изградба на целиот патен правец со должина од над 19 километри, а за годинава е издвоена околу една третина од потребната сума. Оваа година се одвоени 14,5 милиони денари и со тие средства ќе се изработат околу 2,5 километри помеѓу селата Теранци и Видовиште. Значи, во наредните години ќе се заврши комплетно патот, значи комплетно сите 10,6 километри ќе се завршат и овој пат ќе се добие една целина која ќе ги поврзува овие две општини, а воедно и општината Чешиново Блешава. Според градоначалникот на Зрновци, изградбата на патот ќе овозможи жителите од сите села од овој регион да можат полесно да комуницираат меѓу себе. Со оглед на тоа што регионалните патишта ни овозможуваат пристап до магистралните патишта и тие заедно со локалните патишта се значаен фактор за развојот на локалната економија, за привлекување на нови инвестиции, мали бизниси и разни земјоделски активности, јас сум уверен дека токму овој регионален пат ќе биде добра основа за понатамошниот развој на општина Зрновци. И градоначалниците на општините Чешиново, Облешево и Карбинци гледаат голема предност од изградбата на новиот патен правец, што ќе значи полесен и побрз пристап до населените места во регионот. Мислам дека овој пат е од големо значење, значи некој од централно подрачје, самите земјоделци ќе имаат добар пристап до населените места, со тоа што и нашиот источен пазар, кој е лидер во Источна Македонија, се надавам дека ќе имаат подобра комуникација, со тоа што магистралниот пат А3 ќе биде со намалена фреквенција и народот повише од оваа страна ќе доведе и ќе го посетуваат нашите населени места. Овој патен правец за општина Карбинци ќе значи многу, затоа што жителите на општина Карбинци ќе стигнуваат многу побрзо до магистралниот пат, односно од плачковичките села и поголемиот дел од нашата општина. Ќе може побрзо да комуницира со општините Чишиново, Облешово и Зрновци, Виница и така натаму и ќе можат побрзо да стигнуваат и до Сточниот пазар до Облешово. И така ќе биде од многу големо значење за општината Карбинци. Според најавите од јавното предпријатие за државни патишта,